Почитувани, со СДСМ и премиерот Димитар Ковачевски, Македонија станува фактор на стабилност во регионот, сојузник и пријател на демократскиот свет. Ако до пред само неколку години, во време на режимот на ВМРО-ДПМНЕ, бевме карактеризирани како заробена држава, денес од целиот западен свет сме препознаени како стабилна, демократска држава која ги решава отворените прашања. Сите отворени прашања со соседите ги затворивме, при тоа штитејќи ги националните интереси и државните позиции, со што дадовме позитивен пример за надминување на различностите во регионот. Поради таквиот државнички пристап, денес сме земја членка на НАТО, земја која преговара со Европската Унија, земја која што претседава со најголемата регионална безбедносна организација ОПСЕ и држава во која што се депонираат договорите потпишани во рамки на Берлинскиот процес помеѓу земјите од Западен Балкан. Признание и потврда дека Македонија е почитувана и вреднувана од страна на Соединетите Американски Држави и Европската Унија е што постигнувањето на договорот за анексот за нормализација на односите меѓу Косово и Србија се случи токму во Охрид. Сето ова е резултат на заложбите и посветеноста на парламентарното мнозинство и владата предводена од СДСМ да обезбедат европска иднина на своите граѓани во демократска, отворена држава која е пријател на регионот и Европа. Затоа продолжуваме со реализација на потребните реформи, важни за развојот на македонското општество и европската иднина на државата. Благодарам, дали имаме прашања?